Многу често, значи, од моето искуство, и самата ги приметувам самите жртви на насилство, заради тоа што, ете, можеби тоа е и до мојот карактер или таква личност сум, обично имам некоја близина со самите ученици, па имаат, да кажам, и доверба во мене. Многу често го пријавуваат самите тие тоа кај мене, или пак ако забележам, нели, што ти е, што ти се случува, но морам да напоменам дека и еден од начините на кој што ги забележувам жртвите на насилство е и на самиот оделенски час со работењето и реализирањето на оние работилници од вештините за живеење, кои што се многу интересни, има многу интересни содржини, каде што, навистина, кога почнав да ги реализирам активно, сватив дека самите ученици, понекогаш, како што кажа и колегата, немаат храброст тоа да го кажат на поинаков начин, но преку такви интерактивни вежби со слики, кога знаат дека тоа ќе биде анонимно, спакувано во писмо, нели, во плико, знаат тоа.